Штипската населба Балканска денеска доби неколку асфалтирани улици. Станува збор за активност во рамки на програмата за уредување на градежно земјиште, а истата освен во оваа населба, во моментов се реализира и во други приградски населби во Штип. Целта е да ги урбанизираме и да секаде, онаму каде што има потреба, согласно планот на општина Штип, согласно програмата за уредување на градежно земјиште, да се асфалтираат местата кои што досега никогаш не биле изасфалтирани. Таква е состојбата и во населба Балканско, но не само овде, продолжуваме наредните денови и во Караорман, во Железничка, во Лакавица, во многу други приградски населби каде што навистина има потреба од асфалтирање на улици. Градоначалникот Јорданов додаде дека буџетот определен за програмата се распоредува рамномерно во сите населби, а во насока на задоволување на потребите на граѓаните. Се трудиме буџетот со кој што располага општината, односно од парите на граѓаните, рамномерно да ги распределуваме во сите населби во нашиот град. Повеќе од 1 милион денари денес ќе бидат инвестирани во асфалтирање на овие краци и пристапни улици. Во населбата Балканска во завршна фаза е спортското игралиште за мал фудбал и кошарка, кое што очекувам во наредните денови веќе да биде ставено во функција, така да се трудиме во рамките на нашите можности во секое населено место, во секоја населба, рамномерно да се инвестира и на тој начин да се задоволи интересот на нашите сограѓани. Во претходна прилика Јорданов посочи дека во населбата Балканска се инвестираат нешто повеќе од 2 милиони денари. Во сумата се вклучени спортскиот терен и асфалтирањето на улиците, а ќе се работи и на осветлување на делови од оваа населба.